Општина Шуто Оризари ќе добие повеќе наменско маалско спортско игралиште, кое е дел од владиниот проект за изградба на 100 вакви игралишта. Камен темелникот на игралиштето денес го поставија министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, градоначалникот на општината Елвис Байрам, директорот на Агенцијата за млади и спорт Диме Спасов. Овие игралишта се со димензии 45 на 28 метри. Истите ќе можат да се користат за играње на мал фудбал, кошарка, ракомет, одбојка и многу други спортови. Истите ќе бидат наменети за граѓаните на Шуто Оризари. Јанкуловска посочи дека овој проект представува можност за граѓаните од оваа општина да станат добри спортисти и да се изградат во здрави луѓе. На овој начин сакаме да покажеме дека владата се грижи за граѓаните од општината Шуто Оризари и во таа смисла и во следниот мандат ќе продолжиме со инвестиции и во општината, но и со поддршка на сите оние проекти што значат подобри услови за интеграција на ромската етничка заедница во општеството, информативни центри за ромите, ќе продолжиме со поддршки и стипендирање на ромите студенти, се со цел тие да станат поконкурентни на пазарот за труд, овде во Македонија да ја гледаат својата перспектива и иднина и да бидат граѓани кои ќе придонесуваат за развојот на собствената држава. За пратеникот Амди Байрам и градоначалникот Елвис Байрам, кои имаа своје обраќање пред присутните граѓани, овој проект позитивно ќе се одрази врз младите, со што се дава доказ дека Шуто Оризари го добива својот развој како општина.